Моментално се работи на сите улици во градот. Уклучени се 5 камиони, 2 скипа и грейдерот. Така да многу улици од градот ќе биде денеска и дефинитивно очистени, затоа што динамиката не дозволува во еден момент сите улици биде очистени. Исто така и селата се, да не кажеме, до 90% веќе очистени. Останува уште едно или две селки што треба се пушта машините. И само че имам уште една молба до нашите граѓани на сите улици. Паркирањето на возилата представува едно тесно грло, каде што нашите камиони со ножот и со селката за песок тешко се пробиваат. Значи, пак таа молба, возилата и паркира колко е можно на по-простор и да имаме доволен простор, возилата поминува. Истиот проблем се јави на тротуарите, значи мораме ради возилата да останат тротуарите неочистени. Прашањето за Мариово е веќе во тек, патот го одржува Македонија пат, а исто така ќе биде пуштени возила, ако има потреба како помош за Македонија пат и останатите сила што гравитира на тој пат да бидат оспособени и пристапни. Журните екипи на ангажирани од КН Елмонт во состав од 5 камиони со нож и посипувач, 3 машини со ножеви и грейдер, во текот на оваа денонечие извршија повторна обиколка на улиците од прв приоритет, а во моментов се камионите повлечени, потрошија околу 100 кубици ризла и мешавина со сол. Во моментов сега има само машини кои ги дочистува. Комбинираните машини се по тесните улици, втор, трет приоритет, моментално на Варош, до манастирот Св. Архангел Михаил и уличината околу него. Грейдеров е некаде или по булевар или тука некаде ги дочистува до крај улиците да бидат од прв приоритет целосно исчистени. Меѓутоа и јас го имам истото апел до граѓаните да ги тргнат возилата од улиците и од тротуарите да можеме непречено да поминеме. Имам и апел и до полицијата да интервенира поозбилно да таму кај што веќе нема разбирање со граѓаните. Во селата се исчистени 90% од селата со камиони и со машина, останува уште Шелеверци и Мариово. Мариовските села во координација со Македонија пат чекаме да го пробијат патот главен за тие села и ќе се интервенира со најверојатно две машини и камион со посипач, најверојатно или од после Пладне или Сабајле ќе биде веќе таму машините. Јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп од првиот ден од кога се почнати врнежите со снег излегува и работи на терен максимално одговорно и максимално професионално. Потврда за тоа како работиме е ова овдека предна што го гледате, значи плочникот како е добро исчистен, снегот се подига, покрај рачно што работиме, значи се работи и машински. Првиот ден од големите врнежни, односно вчера, се потрудивме да ги исчистиме сите пристапи до битните, односно до битните институции, како што се управата за јавни приходи, локалната самоуправа, до комерцијалните банки. Исто така, пуштени се работните машини и по тротуарите. Најголем проблем, кога чистиме по тротуарите, наидуваме со непрописно паркираните возила. И така, пуштивме и сообщение и ги замолувам уште еднаш граѓаните на Прилеп да внимаваат при паркирањето, за да можеме да ги исчистиме максимално како што треба и добро пешачките патеки, односно тротуарите, заради тоа што имаме стварно многу голем проблем при чистењето машинско. Во моментов чиста две машини, како што гледате, едната е овде, другата машина во моментот работи на потегот од Солидност до по улицата Александар Македонски, значи ќе се чисти до раскрсницата со Кузман Јосифовски. Исчистена е од Солидност тротуарите, односно пешачките патеки се исчистени од Солидност до Старата општина. Чистено е Сабајлево од автобуската, новата автобуска станица, значи догоре исто од другата страна до Старата општина, така да мислам дека во овој момент одлично работиме и дека ќе одговориме онака максимално како што треба пред граѓаните. Остануваме дежурни, значи ќе имаме дежурни екипи, дежурните екипи ќе бидат ангажирани и утре. Значи онаму каде што има потреба од сол ќе се посолува, исчистени се уште Сабајле мостовите, тие се исто посипани со сол и со одветен камен. Утре треба да ги чистиме патеките кои што, односно тротуарите до Марксова.
кои што водат по Марксова улица или Прилепски бранители, така да мислам дека сме комплетно подготвени и дека максимално одговараме на потребите и за она за што не плаќаат граѓаните.